Хрватска, на пример. Ама и ти донесеш, ама ти можеш да донесеш обвинители и од Камчатка, ама Не, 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 овие прашањето, знаеш што е? Го разбираат јазик. Ама обвинителот дава наредба полицаецот да го апси. А полицаецот го знае Филип. Као Фалконе во Италија. Ја да ти кажам, значи, овде има мафија. Ако не се растури мафијата со луѓе кои што не се корумпирани, државата никогаш нема да биде функционална. И затоа не ми е мило, меѓутоа морално е некој авторитет кој што има капацитет да ги истражи нивните, кој ќе истражи, па еве ние да не го извадевме ова за фирмите во Бугарија. Па која ќе најде обичен граѓанин наш дека овие што глумат патриоти, всушност прават бизниси милионски во Бугарија? И знаеме ли воопшто дали тие бизниси се легитимни? Знаеме ли воопшто какви банкарски приватни сметки имаат они во тие држави? Значи, за тоа треба Дамоклов меч. Да, да, треба. Треба кој Александар што го разрешил Гордиевиот јазол. Нема одврзување. Мора да се извади меч и да се пресече јазолот. Инаку нема шанса на поинаков начин да се промени ништо. Не нешто. Ништо. И оној момент кога ти гледаш дека медиуми се бунат против оваа одлука на влада, кој што ја не ја поддржувам, владата не ја поддржувам.